Стотина студенти од архитектонскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје изработија 11 стратегии и визии за просторен развој на Кочани, како и 31 проект за урбанистичко обликување на конкретни локации во градот. Нивните трудови се резултат од соработката што Општина Кочани ја започна минатата година со високошколската установа, при што беше договорено студентите да работат на планирање на просторот и развојот на градот од урбанистички аспект. Се надеваме дека граѓаните ќе имаат шанса и да слушнат и да ја видат изложбата. Имаме и постери направени, така да поголемата јавност на Кочани ќе може да се запознае, а нели градоначалникот и нашите колеги се надевам ќе може да искористат нешто од тие свежи идеи. Градоначалникот Николчо Илиев изрази задоволство од соработката со архитектонскиот факултет и истакна дека постои можност дел од стратегиите и визиите на студентите да бидат вклопени во идните просторни и урбанистички планови на градот. Очекувам нестрпливо да ги видам идеите, како тие го гледат идниот развој на Кочани и сметам дека добар дел од тие идеи, нашите стручни луѓе, нашите од урбанизам, со задоволство ќе ги преземат и со цел да допринесеме за едно поубаво урбано планирање и подобар развој на Општина Кочани. Проектите на идните архитекти беа представени пред стручните служби за урбанизам и јавноста во Кочани, а истовремено презентацијата им беше испитна задача по предметот урбанистичко обликување 2. Најинтересен беше истражувачкиот дел кој што бараше од нас да продлабочено да бараме што е тоа што Кочани го поседува за разлика од другите градови не само во Република Македонија, туку и пошироко и на кој начин тоа може да се искористи да Кочани биде качен на повисоки рамки и да даде свој придонес во кој начин може да се развива урбанизмот во иднина. Нашиот проект се базира конкретно на централно градско подрачје кој што има огромен потенцијал за градот, но како и што сами знаете, не е потенцијалот доволно искористен. Самото централно градско подрачје го на еден начин ремоделираме како подрачје кое што дава можност за спортско, професионално или рекреативно обликување, да, со тоа што истото ќе може да се користи од страна на самите граѓани или од туристи кои што доаѓаат во Македонија, кои што се занимаваат со авантуристички туризам. И сето тоа ќе допринесе на самиот развој на градот, бидејќи ќе има бенефит и градот, и граѓаните, и приватниците, и општински институции кои што се занимаваат со уредување на самиот град. Студентите по архитектура работеа во неколку групи и секоја од нив изработи по три проекти, при што, освен стратегиите за просторен развој на Централното градско подрече на Кочани, опфатени беа и другите делови од градот. Во изработката на стратегиите за просторен развој на градот, освен студентите, беа вклучени и петмина нивни наставници, како и медиуми, заинтересирани за оваа проблематика. Идеите и просторните планови преку своевидна изложба се представени и во фоајето на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани.